Еве го изяли. Водено е... Значи луди така, що да стане по се планира, как ти излекува на двете ти си да ти се скоди. Ере сега ти по-късно. Ере. Що е паш на кьош. Ай, мама. Проти здрава. Проти здрава. Има два да е много, само ще е реновирана, не е много. А само ще е реновирана, да не кажем нова реновирана. Те са сутени, малеки те. Тамо не има шанс да има та улица, та е 3,5 метра, на никой не му се взима от тази страна. Спроти сградата, шо е правена на САС. Значи не им се взима нищо. 3,5 метра е тая улица. Ваша ти е причина. Ваша ти е причина. Еве, 3,5 метра. Да, да. И върнете на дека Кранте? Да, на кай Кранте. И от Кранте не се взима нищо. Ни от Дълтена, от никой не се взима. Тая улица е 3,5 метра. Така, значи да кажете, ама сметка, ама не е нищо. Беше направено все едно постановка, да не ме се казва, много добра улица там, може да изпадеш право той. Половин, да, има улица. И после има един двор и пак е улица. Да, остре за 3,5 метри, с това ще беше да... Е, беше са лода там. 3,5 метри. Значи, купони от един друга... Не взимат от двор, взимат от игралището на гимназията ще взема. Да, да. Тие грабни основа по само ти. Понамата да ще има услов, услов на законното правилника, и къде ще има нормална лична мрежа от 5,5 метри и 10 отвари, тия добиваат рай. Така што ви гарантирам дека во 99% от варна не сте. Тоест, мислам дека што се сетям, ние на момент не беше. Не, не. Задържани си ни во цвета, после на сутрима или има разни за лети, поколко не има услови. То ще нещо сега ще дека. Окей. Поведете. 3,5 метра. Знаете, то е най-голем проблем и най-големи проблеми са овие. Овој план беше уличната мрежа. Много состановци, много јавни анкети. Транспорт и връзки си ригорозни, не отстапуваат от нивните барања. Така ли? Па затоа некои немат и развој. Да, заради тоа и немаат развој. Ето само да пашем повеќе, колеги. Благодарам. Председателе, само да поясниме за овој дел, бидејќи не сакав да зборуваме, колешката зборуваше. Значи, во моментот, ако одиме на лице место, пролазот помеѓу земиштето на Јосиф Сивовски училиштето и неизината куќа, што е долж, не знам, 30 метра, е само 1 метра. Тој е канал. От причината, која ще ја каже колешката. Е сега, вие верите дека ќе се оди на лево, на терет на обштинското земјиште, да, значи да. На обштината. Да. От, ќе ви кажем Тетиковито, пошто таму живеам, от бетонскиот зид, т.е. капијата кај што се влева на игралиштето од позади, има само 2 метра. А вие зборувате за улица од 5,5 метра, која што ќе ја почнете од Талја Бикова улицата, од тамата улица, и ќе изведете директно на Смилева. Со крак, што ќе завршувате со 3,5 метри. Така? Не. Добро? Значи цялата ќе биде 5,5 метри. 5,5 метри е цела. Да. Мислам дека ова на терен, ако одите, ќе се влезе во сите, поготово во куките од лево, дури може би и дел од училиштето ќе биде зафатен. Дел од училиштето можна во однос на двора. Во однос на двора, двор, да. И ќе дојде до самата... не до самата ограда, до стамбенот обект, т.е. училиштето. До училиштето. Така. Меѓутоа, таму, ако оде тоа паралелно, ќе има две стамбени единици кои што ги гледате таму со жолто. Да. И може би и таму ќе му се влезе на луѓето во дворот. Не се влегува. Не се влегува. Ваша граница е. Да.
Добро, бред. Значи, ова го зборувам, бидејќи го знам. Ако одиме на лице место, може би тој вие ќе видите подобро. Благодарам. Секој план се изработува врз основа на снимана журирана геодетска подлога. Така што па не би можело да биде поинаку затоа што ги добиваме тие податоци од снимана снимка и од катастар. Така што одиме по тие податоци. Некој друг колеги? Повери ми ле. Почитувам председавач, почитувани колеги советници, почитувам градоначалник, почитувана јавност. По точка 2 сакам да поставам неколку прашања. Прво до раководителката на урбанизмот. Каде ќе биде и на која парцела сместена катната гража? Во делот за тоа дали има добиено на сите приговори, дали има добиено граѓаните одговор, ви тврдам дека немат. За овој краток период од синоќа до денес ќе успеам да исконтактирам граѓани и во делот на Смилева улица и во други улици немат добиен одговор и баш ќе сакам и ќе дојдам лично како советник да ми ги се покажа доставниците во прилог за да видам дали тие граѓани навистина имат добиено одговор на нивните забелешки. Ве слушам толку анкети, толку така вака се што има се спроведена цела постапка, ќе дојдам лично, сакам да се уверам за да видам дали навистина има добиен одговор на нивните забелешки. И до представникот, сакам само да ја прашам предходни 20 колеги што рекоа за улицата Таља Бикова што преминува во Смилева, дали барем еднаш сте биле на лице место? Така, како што кажав, отидава на лице место, меѓутоа, без разлика на се... Не, јас ве прашав, вие дали сте биле на лице место? Поминато е на лице место. Поминате сте? Поминала, многу пати. Према одговорите што ги дадовте и предходни сега, мислам дека немате поминано. Исто така еден друг планер што беше овде, го прашав како се вика улицата, не знаеше дека се вика Солунска. Верувам јас таму, во тој дел, дел од мојата фамилија има куќа таму и затоа ви кажам дека тоа што го зборите таму и тоа што е на терен, сосема различно. Ви благодарам. Благодарам. Катната гаража беше еден на прашање. Катната гаража е веднаш до гимназијата. Еве, со Е2 темна боја. Таа е катната гараж. Е2-153. Имше и второ прашање. Второ прашање. Нема проблем, ќе направите увид во предметот дали е одговорено по забелешките, тоа е слободно во понеделник, без проблем. Катна гаража, 1-5-1-2-153. Така, се, урбанистичкото планирање, собственоста не ја третират. Дали е на Република Македонија или, мислам дека, не сум сигурна, ама... Не зависи тоа од... Не, урбанистичкото планирање не е... Мислам дека е на Република Македонија. Дали има некои спорови, денационализација или нешто друго? Не знам. Меѓутоа, катната гаража може и на државно, може и на приватно земјиште. За неа од никој немаше приговори во смисла ако некој испадне собственик на тоа земјиште. Така да... Благодарам, председател. Само имам едно прашање за до гостите, значи до поштата северно. Тие се две цели се источно од поштата. Поштата. На главната улица на маршал Тито. Поштата источно, добро?
Значи тия са стари, куки там, още е планирано на този простор са не. Там огледам се с Муроба боя обележени. А вие? Пощата, пощата би е Б4. Че на маршал Тито, меги Виолета, капанка и пощата. Той е обиден. Той... Тук има планирано тия се сградите. Планирани се површини со намена А2 стамбени сгради и површини со намена А1 стамбени кучи. Там дали има защитени куќи некои има? Три има. Па три са само три со površini. А2, три површини и некои објекти кои се веќе изградени се добија на само развој за, за истите. Ти се приватни? Да. Да, приватни. И намената, намената А2 е дадена, бидејќи покрај маршал Тито, со, генерални, со генералниот план намената е а, мешовита намена. А, набарани на собствениците на тие катастарски парцели да добијат намена А2 е одговорено од комисијата и од планерот позитивно, бидејќи градежните парцели се доволно големи и ги задоволуваат параметрите за да, да добијат бараната намена. А моментално никој не града ништо. Према железничка. Има три градежни парцели што по правилник имат и површина за... Не може да се грумират, бидејќи меѓу нив има друг објект со намена Б. Секој за себе. Поведете, тој објект помеѓу нив не им дава можност да се групират. Колеги, ако дискусијата е исцрпена, имаше неколку забелешки, тие ќе влезат во записникот. Точка 2, предлог одлука за донесување на детален урбанистички план за блок 1, точка 2, блок 2, точка 1 и блок 2, точка 2. Община Гевгелија, плански период 2019-2024 година со забелешките кои беа кажани, не ставам на гласање, бе молам, кој е за? 10 гласови за, против, воздржани, не гласале, 6. Констатирам дека предлог одлуката е усвоена. Со ова, колеги, дневниот ред на 38-та подрана седница е за, истрпен. Ви благодарам за присуството и соработката.